Ќе наброиме само дел од нерегуларностите кои што пристигнаа до Цивил од набљудувачите во последниот период. Значи, забележан е огромен број на фантомски влезови во зградите, особено ова е случај во Кисела вода. Значи, на улицата Михаил Чаков број 7, Михаил Чаков број 3 додавани се влезови во зградите кои што не постојат во избирачкиот список, постојат, меѓутоа на теренот ги нема. Колку за пример во Михаил Чаков број 7 има 3 влеза, а на избирачкиот список се пријавени 15 луѓе кои живеат во 4, 5 и 6 влез. Во Михаил Чаков број 3 има само 2 влеза, а не 3 како што стои во избирачкиот список. Тоа беше утврдено и на терен и од страна на станарите кои што живеат во зградите. Имаше случаи како што е во Кисела вода Пушкинова број 2, каде што исто во реалноста има 2 влеза, меѓутоа во избирачкиот список има 3 влеза со 30 на гласачи и во дел од овие станови додавани се и цели семејства. Ако во еден стан живее 4-члено семејство, додадено е уште едно семејство кое што меѓусебно ниту се познаваат, ниту пак знаат од каде тоа семејство се нашло во избирачкиот список дека живее во нивниот стан, што го става под знак сомнеш начинот на кој е правен избирачкиот список. Исто така се јавуваат огромен број сомнежи околу за време на кампањата околу користењето на државните ресурси. Може да забележиме голем број функционери како доаѓаат со службени возила, со телохранители, значи користат бензин кој што е платен од буџетот, спротивно на законот, бидејќи надвор од работното време и за време на изборната кампања тоа не сме да се случува. Набљудувачите на Цивил констатира и починати лица кои се внесени во избирачкиот список. Потоа се располага и со видео снимка во која што лице признава дека му бил нуден подкуп од 500 денари за да гласа за одреден кандидат. Парите, како што можеше да се види на снимката што веќе ја објави Цивил, му биле ветени во саботата еден ден пред првиот круг од изборите, а му биле дадени во понеделникот, значи еден ден по гласањето. Исто така набљудувач на Цивил евидентираше пример кога гласач дошол на избирачко место, а адресата во неговата лична карта била иста со член на избирачкиот одбор, иако двајцата ниту живееле на иста адреса, ниту пак се познавале. Значи, овој случај не доби никаква завршница, исто како што не доби завршница ниту пак случајот со лицето на кое што му паднаа 5 лични карти од джебот, си гласаше и си излезе од гласачкото место, значи името и презимето на тоа лице ниту се знае, ниту пак некој реагираше во врска со случајот. Освен ова, набљудувач на Цивил за првиот круг на парламентарните избори во селото Бајро забележа човек како на сред плоштад дели лични карти на гласачи. Освен тоа, голем проблем представуваше и можност, односно неможноста на граѓаните да се најдат на избирачкиот список. Дел од нив, како например гласачиот прилеп, можеа да се најдат во електронскиот список, а на гласачкото место ги немаше во списокот. Таков случај имаше во Кичево и многу голем број случаи беа евидентирани во Кавадарци. Во општина Богданци имаше 3 случаи која на гласачи има ускратено правото на глас, а во Струга забележени се многу пропусти во однос на информирање на граѓани за нивни гласачки места. Значи, колку за пример, лица кои што требале да гласаат во болницата, кога дошле на гласачкото место, болницата била затворена, немало никакво известување каде треба да се упатат, настанал хаос и одзивот на ова гласачко место бил премал. Оттаму како клучни проблеми досега во однос на набљудувањето се фантомските гласачи, односно додавањето на влезови во одредени згради, додавање на цели семејства дека живеат на одредено место, а во реалноста нели не се таму, заплашувањето на гласачите, користењето државни ресурси за партиски цели, недоследности во однос на податоците на личните карти, односно живеалиштата на граѓаните и целата регуларност во избирачкиот список, односно валидноста на избирачкиот список.